Киднапер ги демне децата кај музичкото училиште во Скопје. Не, киднапер во населбата Драчево. Змиотровници се појавија во населбата Аеродром. Мртви тинејџери предозирани во градскиот парк. Сите овие како наслови нормално ќе го вознемират секој македонски граѓанин. Дел од вас може би и ќе речат, тете, ова е вистина, иако го нема во медиумите, да го споделиме, да алармираме. Меѓутоа, сето ова што сега го набројав, испадна лажни вести. Секој може да наседне на лажни вести, дури и оној кој што велат дека е најдигитално писмен, односно веќе ги познава интернетот и медиумите како функционираат. Меѓутоа, не е така. Според некои истражувања, дури секоја трета содржина од пет е лажна вест на социјалните мрежи. Како да ја препознаете? Доколку знаете кои се мотивите на оние што креираат лажни вести, може би ќе може да се заштитите. Велат дека едните го прават тоа за да добијат повеќе кликови. Што повеќе кликови, толку поголема можност да си ги наплатат фолоерите на своите профили и така натака. Другата е политичката манипулација. Нормално да се дискредитира противникот и да се добијат поени за својата партија. Кај нас политичарите не се толку ширачи на лажни вести, колку за жал на невистини некогаш и лаги, кои што многу ретко ги разликуваат. Бидејќи знаете, вие да кажете дека одреден пат ќе биде изграден во 4 годишен мандат и да не го остварите тоа, тоа не е лажна вест, тоа е лага. Третата е бизнес манипулација, да се уништи конкурентот, односно да се добијат некои поени, конкурентот да има помалку профит, вие повеќе профит. И третата манипулација се чини е она која што е најопасната, е најбезболната, односно манипулација од незнаење. На секој може да му се случи да прочита некоја информација, посебно доколку ја прочита кај некој свој пријател на кој што му верува, да помисли дека е таа вистина и да ја сподели, како што рековме, со цел да ја подигне јавната свест. Таа информација е лажна и во тој случај и вие и оние што ја споделиле сте учествувале во ширењето на тие лажни вести. По принципот, стопати повторена лага станува вистина, оваа лажна вест се шири со москавична брзина. Секое ширење по дефиниција и по пракса на лажните вести значи дека всушност некој има свесна намера да наштети, да направи штета на одредена институција, човек, организација, демократски процес и сака да оствари некаква корист или пак да направи некоја штета поради свој личен интерес. Така што нема намерна и ненамерна. Одговорноста е поделена, одговорноста е на сите страни, меѓутоа секако дека институциите, легислативците, спроведувачите на законите и социјалните мрежи имаат огромна одговорност, но секој од нас мора да си го земе својот товар заради себе. Како да се бориме против ова? Може ли обичниот граѓанин да се бори? Велат дека треба да тргнете од тоа секогаш, да велите дека секоја вест може да е лажна, да ги проверувате. Меѓутоа, доколку тоа го правите, треба буквално да полудите.